Видете, Кој има полошо? Само заради една ситница. А замислете, во 21-виот век Бугарите не признаваат цел народ. Значи, тоа А вие обаче не признавате българското малцинство в Македонија? Не, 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 признато е бугарското малцинство. Конституцијата? А меѓутоа, нема 300.000 Македонци во Бугарија, не ви се во Конституцијата. Значи, Дали не ги е страх обаче да се регистрират? Имаше многу ушчупени български клубове в Македонија. Знаете А знаете дека имаше искршени клубови македонски во Бугарија? Вас ви е познато тоа? Не, ама Е, па треба да знае јавноста. Па добре, като празнуваме Кирил и Методий, съгласен съм, трябва да се празнуват. А знаете ли в Кирил и Методий глаголица ли са измислили или кирилица? Глаголица. А кирилицата от коя държава е измислена? От коя държава? Во Бугарија. Е, това поне съгласен ли сме? Ама Кирил и Методий немаат врска со нив. А добре, да, ама Климент Охридски има. Климент Охридски е роден во Охридско? Не, четете му Не е точно, не е точно. Четете му житието, роден у Мизија. Не, не е точно. Добре, а кој го испратил у Охрид? Кој го испратил? Тој си отишол таму од каде што потекнува. Тоест не го испратил българскиот цар, а тој сам отишол. А не, тоа не е битно кој го испратил. Ама кој го испратил? Што е битно? А добре, ама кој го, не е битно, не е битно, Кирил и Методий по барање на моравскиот кнез отишол. Отишле во Моравија. Дали тие се сега чеси? Е, па какво ви е тоа прашање? Па нема логика. Па значи, ако биле со хазарите, значи Кирил и Методий се хазари? Не се хазари. Е, па тогаш што? Како може да прашате што е битно? Мене може да ме испрати. Виж са, оние се Румеи. Мене може да ме испрати некој во Кина. Дали тоа значи дека Македонците ќе станат Кинези? Не, не, ма става просто, ама нема логика вашето прашање, разбирате? Е, ма не, јас питам само кој ги испратил, не че има логика. Кој ги испратил? Кој ги испратил? Ги испратил бугарскиот цар. Е, поне тоа сме съгласни. Да, да, апсолутно, апсолутно. Е, поне тоа да го не спориме. Да, не спориме за тоа. Тоа не е спорно. Тоа не е спорно. Еми, защото не се споменава в Македонија като че ли? Не, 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 не е точно тоа. Во студиите секаде се спомнува, значи. Споменава се, че добре, в Македонија, што А дали вие споменувате дека во Македонија имало, по пописот од 56-та година, 180.000 Македонци во Квиринска Македонија? Дали во вашите учебници некаде се учи дека постои македонски народ? Дали знаете дека во 1997 година вашата академија има стратегија направено за 21-виот век? Во таа стратегија стои дека во Македонија живеат 1 400 000 Бугари. Во таа стратегија за 21-ви век бугарска на академијата стои дека 1 400 000 българи. Да, а во А другите кои се? Тоа Бугарите прашајте. Значи, тие го измислиле тоа. И таму стои, во таа стратегија од 97 година, дека во светот во 21-ви век нема Македонци. Поголем шовинизам во 21-виот век да негираш, во моментов има над 3,5 милиони Македонци во светот. Ама Българија и да ги негираш ти. Држава която признава Македонија. Не, признава држава. Да. Ама ја признава државата само за да може да ја приближи кон Бугарија, а не да го признае македонскиот народ. Вие морате еднаш за секогаш да знаете како Бугари. Со еден потек ќе не добиете сите Македонци. Признајте ја реалноста. И ние ќе имаме најголеми пријатели во вас и вие во нас. Ама ние искаме да сме ви пријатели, не ме разбирате. Не може. Не можете, не можете ни браќа. Јас Секој българин като го питате, чекај само да кажа. Секој българин като го питате, ќе кажете македонците се браќа и се добри, и сме си Да, ако сме браќа, ама не, не е точно тоа. Е, как, е, не. Е, па ходите у Софија. Не, за Бугарите, ние сме македонски Бугари. Ние сме Македонци, како што вие не сте. Е, па Гоце Делчев вие сте бугарски Македонци. А добре, добре, да, ајде, добро да те прашам. Бугарскиот јазик. Така. Го познавате вие? Па да. Како овој што го зборувате бугарски јазик? Па да. Е, па тој е современ, нели? Така е. Тој е составен од словенски зборови кои се зборувале во Бугарија и над 1000 руски зборови. Е, за во литературниот збор. Руски, да. Е, сега, ама гледате, седум-осум пати го менувате правописот и граматиката. Вие имате проблем. Ако моите диджии са тръгнали от Шкодра, днешна Албания, значи ли, че аз съм албанка, когато те някога са били български земи. Па исто и за македонците важи. Ами именно. Е, па што тоа? Те като са били български земи, вие какви сте? Ние сме македонци. Нашите Ма и ние имаме български македонци. Па да се живи и здрави. Ама ние сме българи. Па, ако бидете, кој има против тоа? Вие сте ни најблизок словенски народ до македонците. И ние ве сакаме. Е, па што треба да се караме тука? Не треба да се караме. Ние говориме. А само треба да го признаете македонскиот народ. Е, па, Во Бугарија. Треба да сфатите дека 3 милиони македонци постојат во светот. И не можете вие. Можете ли само да признаете българския народ като част от вашата конституция и да сметате Кога вие ќе признаете македонски народ у вашите институции? Во светот реципроцитет. Значи, кога во реципроцитетот во дипломатијата се знае, се признава македонско малцинство во Бугарија и се признава бугарско малцинство во Македонија. Не знам што ви е тоа смешно и чудно. А защо искате? Не, не ми е смешно. Знаеш ли, че в България няма малцинства, няма и мнозинства. Има само граждани. А зошто мора овде да има? Защото вие ги имате. Не, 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 не. Вака. Значи, вака. Дали конституцијата вие сакате да се смени во Македонија? Така е уставот. Не, бе, вие, това е ваша работа. Не, не, вие барате. Защото тия, които са българи в Македония, те са ваши граждани. Има вето. Има вето. Има вето. Вие тоа го барате. Е, добре. Значи, вие го злоупотребувате ветото, добре, за да наметнете ваш. Само кажи, що Гоце Делчев казал за себе си, че е българин, като не е българин. Не, не, нема такво. Е, не, той си го е писал в писмото. Не, не, точно, во писмото пишува вака. Какво да правим, като сме си българи? Кој ни е крив, вика, што боледуваме, што сме бугари, значи како болест. А понатаму во писмото вика, ние имаме и болни Грци. Значи, што сака да каже? Пропагандите, македонците, дозволете да објаснам. Добре, значи, парафразирам. Значи, треба да говориме, прав си. Да, значи, таму во писмото тој нагласува дека бугарството е како болест. Зошто? За македонците кои прифатиле бугарска идеја. И тој им се лути на нив. А исто во подолу во писмото, треба да го читате до крај. Вика, имаме и грчка болест. Затоа што има некои македонци кои прифатиле да бидат Грци заради пропагандите кои се. Ама, Чија историја се променя, се подправя? Е, па се променува. Ако се променува, прифатите дека постојат македонци. А вие сте, аз твърдя, че вие сте ми братя и ние сме обща кръв и говорим на един и същ език. Да. Не, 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 не на ист. Зборуваме на сличен јазик. Значи, како што се словаците. Видете сега. Ние безкрайно много ви обичаме. Ако сме, и тук не сме дошли, защото и ние многу ве сакаме, и ние многу ве сакаме, ама како македонци. И вие зборувате македонски јазик. Аз нямам пропаганда. Вие македонски јазик зборувате, само што имате уште, прашајте, испитајте, уште над 1000 руски зборови во литературниот јазик додадено. А вие нас не обвинувате зашто сме имале србизам. Гоце Делчев Не е точно. заврши сите зборови. Сите зборови се македонски. Значи тој одеше во отоманско школа за офицер. Ма вие знаете ли, че той също е в българско школа? А не е ли учил в българско училище военно? Така е, така е. Българско военно училище во Бугарија не постоеше тогаш. Не. Как да не постоеше? Па, како? Бугарија е од 1909 година држава. Од која држава? Од 1878. Да ве прашам нешто. Гледајте. 1878. А знаете што? Со новинарите што имаме искуство во Бугарска, од цело во ова интервју ќе издвоите. Нема, целото ќе го пуснем. На Фейсбук ќе го издвоите само на живо, на живо. Да ве прашам нешто. Слушај, на живо, ето. Е, одлично. Виж, на живо. Поздрав до сите Бугари. Нема, не се реже при нас. Прашавте за школа. Што ако јас ви докажам дека Фрањо Туџман завршил југословенска генералска школа, дека дал заклетва дека ќе го даде животот за Југославија и вие сега заради тоа ќе го обвините хрватскиот народ дека не се Хрвати, туку се југословени? Не ги обвиняваме, Хрватите се добри хора. Е, па тогаш немојте ни Гоце Делчев, ни македонците да ги. Затоа што во стотици документи, еве ги овде се, Гоце Делчев зборува за Македонија. А добре, зашто инспектира и Одринска Тракија тогава? ВМОРО, какво значи? Е, убаво. Затоа што значи македоно-одринска, македоно, да, а не македоно-българска. Ама не, не, значи Македонија и Одринско се райони там. А не се Македонија. Райони се додека не станат држава. И знаете вие самите дека, не, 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 видите, во Румелија, Источна Румелија прво беше тоа. И во Источна Румелија има партија која сакала да биде посебно оденско население. Знам, голтате, сега не ви е тешко, Не, бе, а и тие не сакале никако да бидат Ама тоа е преди под Бугарија. Тоа е преди Значи, и таму има тенденција за посебна народност. И тоа треба вие веќе да го знаете. Да, бе, ама тоа е преди ВМРО. Тоа е уште 875 година. ВМРО се соединява с Българија. МОРО, апсолутно. Па да. А знаете ли колку одринци се пишувале дека се македонци? Дали знаете за тоа? Не знам, во вашата историја може да има. Не, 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 не. Во руски документ. Одринци се писале за македонци. Да. И тоа си показва со руски документ. Да, да. Нашата историја сам учила. Само да видиме, 1821 година. Дали може да снима? Може, може секако. Тоа се стари български земи. Еве го. На хартија. Албанија беше на хартија 13-та година. Само на хартија. Гледајте. Една година. Трифон, никогаш Бугарија не Трифон Неделјовиќ Давидски. Така? До неговото превасходство и светло сијателство, пречесниот и преславниот, сеопфатен и семилостив наш господин, главниот командант на Втората армија. На која втора армија? На руската. Така? Да. Кога, еве го документот. Така? Значи, еве го, македонски. Гледаш, находишки. Кога во бурно време пливат по морето бродовите, тоа е кога доаѓа руската војска. Разбираме, да. Господата што се наоѓаат во нив искрено сакаат што поскоро да стигнат во тивкото пристаниште Лиман, така и ние сега сметаме дека во времето на војна господарот и главниот командант и сето воено началство сакаат што поскоро да заврши таа војна. Затоа имаме чест да го замолиме вашето височество. Недалеку пред руската армија на Константинополскиот пат се наоѓа нашата праотеческа земја Македонија. Овој е од Пловдив, инаку. Да, кој, дај ми само источник. Трифон Неделјовиќ Давидски. Трифон Неделјовиќ. Добре, ќе го проверим. Да, чекајте, чекајте, уште има. Па, добре, да. Чекајте малку. Добре, добре. Вика вака, искрено сакаме од вас дозвола да им дадете секретно знаење да останат сите македонијанци. Да, така да знаете. Е, сега, а зашто? Е, сега. Кажи ти, ти си грамотен човек, виждам, не си орд човек да се кара. Да. Зашто са се писали в българската екзархија? Во бугарската екзархија. Тоа е с допитване. Еве вака. С анкета? Одлично прашање. Не на сила. Одлично прашање. Тоа е план на вашиот голем пријател, граф Николаевиќ, Николај Игнатиев, кој ги присилува, го присилува султанот во името на Руското царство да се направат епархии на екзархијата во Македонија. Но вие знаете ли, че всъщност те се обявяват против, даже ни държат в схизма. Не е точно. Чак до 1954 година. Не, не, не. Русия не признава българската екзархия. Немојте да бегате од Русија. Вие во Русија имате 400 споменици за Русите. Аз не бегам од Русия. Немојте. Говорим за екзархията. Русия била против екзархията. Русија ја ослободила Бугарија 1878. Русија го ослободила бугарскиот народ и поделила држава. Така е. Не спориме за тоа. Игнатиев. Така? Ги принуди султанот да признаат екзархијата. Значи, Русите ви ја направија екзархијата. Ма не, Русите ви ги направија. Русите не ја признават екзархијата. Дослушајте. Ма те не ја признават, чак до 20 век средата не ја признават. Не, не е точно, не е точно. Игнатиев и Руското царство стојат зад ова, тука има документи. Е, чекајте, не бегајте сега. Откривате нови страници в историјата. А, не, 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 не. Тоа се се документи. Јас овде читам документи. Ја не читам, не е битно што јас мислам. Јас читам документи. Проблемот е кај нашите, А, добре, зашто се нашите пријатели бугари, што немаат пристап до македонските документи. Ами зашто немаат? Затоа што вашиот режим 150 години Какъв режим? Држи од Абе, какъв режим? Абе, и вие, и ние се управляваме абе, нема, друга да го абе, гледате ли? Абе, школи не давате на македонците. Знаете ли 186.000 дека има во Благоевградско, со пописот во Бугарија, 186.000 македонци. Така, знаете ли по кое време е правен и как е правен тоа референдум? Што е тоа битно? А не е ли битно? Што е битно? Не е ли след спогодбата на Тито и Димитров? И што сега? Е, па не е ли така? А, да. И што? Е, па што се не проявиха порано тие македонци? Е, па зошто вас Хитлер ви помогнал да дојдете во Македонија? Зошто тоа го признавате како ослободување? Ние не сме дошли во Македонија, в Јужна Србија. Не, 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 точно. Не, многу убаво знаете кај сте дошле вие. Чакај, Македонија нема. Јужна Србија. Македонија до 991 нема. Е, па, ете го проблемот. Значи, вие имате проблем. Е, са ние. Значи, имате проблем. Македонија не е била слободна, разбираш ли? Шовинистички проблем. Македонија слободна ли е била? Вашата војска пишува таму окупирање на Македонија. Дали сте ги виделе тие документи од армијата ваша? Македонија слободна земја ли беше 41 година? Не била слободна, била под српско ропство, а после под бугарско ропство. Ама што не го кажете за Србите, ми само против Българите? Не, за Србите што малците? Не е точно, овде има и за Србите. Србите не признаваат нас, а вие не не признавате. Има и за Србите има. Еве, сега ќе ви прочитам што пишува началникот на Скопската полиција, 42 година. Колку пари имате олјупено? Скопска бугарска полиција. Е, ќе му подарам сега. Па не, не е лошо. Тоа не му бега. Јас жал ми е че немам книга да подарам јас. Не ти, не ти, не ти. Немој да И сега во дијалога, знаеш, не, овде има 1000 документи. Овие се документи од Софија. Може да ви прочитам од Софискиот архив што е издал. Еми, добре, ама наистина да од Софиски архив. Чекајте. Чекајте. Сега веќе кога барате интервјуа, еве. Зашто има два термина од кај нема? Асен Богданов. Асен Богданов, тој е началник на Скопската полициска област, 42 година. Така? Вашиот ослободител. Ама вие што пишува? Добре. Ова е документ, ова е документ издаден во документарен зборник. Българската управление во Македонија 41-44, Државна агенција архиви, Софија 2011. Треба да ги читате и вашите документи. Ќе ги читам. Добре, кажи првата партизанска. Сега те снимаме и тебе. Ама добре, ама брзо. И ти не ајде, еве. Ма брзо ќе, многу, многу теми се. Не, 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 не брзо, не брзајте сега. Е, па сад се одмеши читам. Добре, давај, ајде. Гледајте, кон крајот на март оваа година во градот се одржа меч за државно првенство меѓу тимовите на спортските клубови Левски од Софија и тој на Македонија од Скопје. Присуствуваа 6000 души, како сега 60.000. Зашто тогаш има Да, така, така. 60.000 жители Скопје. 20 минути по почетокот на играта, остварениот прв гол на играчите од Македонија не беше признат од судијата, што предизвика препукување меѓу него и некои од играчите. А поголем дел од публиката започна да вика, надминувајќи ги со навредливи изрази спрема судијата. Тоа автоматски се пренесе на целата публика, која што извикуваше нечовечки викања, а некои од гледачите се беа снабдиле со клопотарци и така натаму. Вика вака: судијата беше принуден да го признае голот за да не се прекине играта и да ја успокои публиката. Гледачите сепак продолжија да дигаат врева и нанесуваат навреди кон играчите кон Левски. И не беше признат од играчите на Македонија, мечот беше прекинат. Озверената публика извикуваше најниски ругања кон софијанците. Се слушаа викања: „Мајка бугарашка“, „Долу Бугарија“, „Горе Македонија“. Ова Асен Богданов го напиша. Значи, еве ги ослободителите, како се пречекани. А добре, што се случи? 6000 луѓе, викале. Што кметовете, што се били се од Македонија, кои се били на тие новите земји? Како? Па на Куманово е бил кмета местен, па всичките од ВМРО, които са били, са станали кметове, што се местни хора. Што не са дошли од Българија да сложат други хора? Тоа ги мести бугарската држава. Значи, не може, ако не е докажан антимакедонист и бугарин, не може да биде функционер. А, добре. Истото сега во Благоевград се случува. Исто се случува во Гоце Делчев. Значи, таму не може Македонец. А Македонец става ли това? Ако бидеш Македонец, немојте сега. А Македонец, а българин в Македонија може ли да стане некој? Може, како не. Еве, сега ќе ви кажам. Един пример, дај един пример. Министер имавме за Кој тоа? А овој бе од Премиерот бугарин не беше, бе, Љупчо. Премиерот.